Добар ден, почитувани, ова е првиот дневник на регионалната телевизија О2. Таво ниво ке гледате. Туристички работници се во посета на Охрид, туристички работници од Полска, од Обединетите Емирати, Хрватска и председателката на Туристичкиот сојуз на Дубај е попладнево во Охрид. Регионалната О2 телевизија присуствува на овој состанок во дневников Линковски. Ке се вклучиме да видиме што ги воодушеви од Охрид и што планира за следниот период туристичките работници кога станува збор за туризмот и Охрид, каква соработка ќе имаме. Покрај ова во дневников ќе имате можност да слушнете и гледате и за тоа колку се уште ниско нивото на свеста за одржливо управување со сливот на реката Дрим. Денеска беше одбележан денот на реката Дрим. Квалитетот на водата која што се испушта во реката Дрим од пречистителната станица е под мониторинг. Се е подготвено за големата трожествена струшка Литија Еордија со чесните мошти на светиот великомачени Георги кој што ќе се одржи утре. Со неколку истрели од огнено оружје денеска предпладне смртно беше застрелан градоначалникот на општина Боговиње. Панел дискусија за иницијативата за заедничка Македонија. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме, а започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. Одбележан денот на реката Дрим. Убиен градоначалникот на Боговиња, а убиецот си пресуди сам. Пожар во Москва, а утре французите ќе избираат помеѓу Ле Пен и Макрон. Под мотото да управуваме мудро со природните ресурси, да ја зачуваме реката Дрим во нашите срца, се одбележа денот на реката Дрим со низа активности. Главната цел е подигнување на свеста на локалните заедници за одржливо управување со водните ресурси. Се уште е ниско нивото на свеста кај граѓаните за значењето од одржливото управување со сливот на реката Дрим и неговите екосистеми, истакна Ѓоко Зороски од Еколошкото друштво Грашница на одбележувањето на денот на реката Дрим. Зороски потенцираше дека најголемите предизвици со Дримскиот басен се поврзани со прекомерното загадување на водите, немањето системи за справување со цврстиот отпад, како и зголемената урбанизација на бреговите, водните и пловните објекти. Најжешките тошки се однесуваат на се уште неповрзаноста на сите населени места со во еден систем кој што ќе ги одведува водите во пречистителна станица, но и свеста околу цврстиот отпад, бидејќи цврстиот отпад индиректно влијае врз загадување и на површинските и на подземните води. Националниот координатор на ГЕФ проектот за Дримскиот басен Дејан Пановски истакна дека финансираат вакве активности и наидуваат на позитивен одговор од граѓаните. Голем број на активности веќе се одвиваат, најмногу околу добивање на така наречената прекогранична диагностичка анализа за Дримскиот слив, во која што во моментов ги работиме тематските извештаи и за хидрологијата на сливот и за потенцијалните и реалните загадувачи и тематски извештај за биодиверзитетот на сливот и тематски извештај за така наречениот нексус, односно поврзаноста на земјоделието, производството на храна, енергијата и водата и секако нормално прекограничната компонента, односно соработката на сите држави. По завршување на анализите ќе следува стратешки план за имплементирање на приоритетите околу заштитата и управувањето со целокупниот Римски басен, додаде Пановски. Инако активностите започнаа на градското пристаниште во Охрид со еко-караван на еколози кои се упатија кон селото Косел. Се одржаа јавни средби со жителите од селата Косел, Вапила, Горно и Долно Лакочери и дискусија на тема «Добри земјоделски практики за зачувување на сливот на реката Дрим во добра еколошка состојба». Се одржа едукативна училишна посета со 20 ученици од Струга на станица за пречистување комунални отпадни води, село Ложани, Обштина Струга, како јавна дискусија «Добри земјоделски практики за зачувување на сливот на реката Дрим во добра еколошка состојба во село Торман». Квалитетот на водата која што се испушта во реката Дрим од прочистителната станица е под мониторинг, но загрижува состојбата на колекторскиот систем, која што е нарушена и потребна е сериозна санација и рехабилитација за која веќе имаме изработено и физибилити студија. И во наредниот период се надеваме ќе се отвори расправа за имплементирање на истакна. Истакна националниот координатор на ГЕФ проектот за Дримски базен Дејан Пановски.
Пречистителната станица која што ги пречистува водите, значи од Охридско и Струшкиот регион, секако дека има своја технологија и секако по таа технологија го врши пречистувањето на водите и има и мониторинг станица на излез, значи на самата пречистителна станица, која што го мери квалитетот на водите кои што се испуштаат потоа во Дрим. Од тој аспект гледано, значи квалитетот на водите е под мониторинг и треба да биде задоволителен за испуштање во еден ваков реципиент. Меѓутоа, друге проблемот кој што имаме е поголем, а тоа е состојбата на самиот колекторски систем, кој што во многу детали е веќе нарушена и кое што треба да претрпи сериозна санација и рехабилитација, зашто имавме подготвено и имаме подготвено feasibility студија заедно со помош на јапонските експерти од JICA и за кое што во наредниот период верувам дека ќе можеме да отвориме и расправа за донаторски средства како би приоритетите од таа студија да се за рехабилитација на колекторски систем да почнат да се имплементираат. Во организација на Охрид, холидеи туристички работници во моментов престојуваат во Охрид. Предпладне во беа во Свети Наум, а во моментов се одржува состанок. Знаеме дека има туристички работници од Полска, од Обединетите Емирати, од Хрватска и председателката на Туристичкиот сојуз на Дубај е во посета на Охрид. Колегата Ристе Нејковски треба да го имаме Линковски, кој што е присуствуваше на овај состанок, а се надевам дека и ќе разговара со еден од собствениците на Охрид Холидеј с вас. Кога Циров треба да биде со него. Ристе, дали се слушаме? Така, Тања, во посета на Македонија на иницијатива на туристичката агенција Охрид Холидеј се представници од повеќе туристички работници од повеќе земји, од Хрватска, Дубај, Јапонија. Но толку повеќе детали за оваа посета за денешниот настан ке ни соопшти еден од собствениците на туристичката агенција Охрид Холидеј, господинот Васко Коциров. Господине Коциров, спомнете се во посета на Македонија на ваша иницијатива се туристички работници од повеќе земји. Од каде се има представници за таква посета станува збор? Станува збор за едно студиско патување кој нашата локална агенција го организираше. Ги поканивме тур оператори и собственици на агенција од повеќе земји, меѓу кои имаме гости од Обединетите Арабски Емирати, од Емирот Дубај, имаме гости од Италија, имаме гости од Полска, од Англија, од Хрватска, од Јапонија. Тие сега имаат една мала презентација за нашата земја и за повото за градот Охрид и за можностите што ги нуди нашата дестинација. Која е целта на ваквата посета? Што треба да даде како резултат? Целта ни беше да поканиме гости од повеќе земји. Значи, ние до сега бевме стартани кои од земјите Бенелекс. Целта ни е да донесеме туристи од повеќе земји и од таа причина е организирано ова студентско патување. И мислам дека е добро ако има можност по тоа да се интегрираме на некој од нив, да кажем, да ги кажеме на некој од нив. Дали може да очекуваме гости од Дубај во подлетна година? Видите, самиот факт дека авиолинијата Fly Dubai веќе некој период постои, тие имат два пати недавно лет за Скопје, ни дава можност и да се надеваме дека успееме да донесеме повеќе туристи, да воопшто донесеме туристи на тоа земја. Иначе, како пример, ја давам Босна и Херцеговина, тоа е земја која во последните 2-3 години има многу голема посетеност од таквите големи земји. Кога да се благодарам што сте гостин до мене на регионалната ветва телевизија. Тања, тоа беше разговорот со еден од собствениците на туристичката агенција Охрид Холидеј с Васко Коциров, кој кажа детали за посетата на туристичките работници од повеќе земји. Во моментов треба да започне и со станокот, со повеќе детали во некои од наредните информативни изданија на регионалната ОТВА телевизија. Да, Ристе, ти благодарам. Јас нема да го задржувам повеќе Коциров. Знам дека со станокот доцнеше токму поради овај линк и се извинуваме пред се затоа што го задржавме господинот Коциров малку за да го вклучиме во дневникот. Но сепак, после овај состанок имаме можност да ни пренесете што бараат на вистина оваа група на туристи, дали Охрид и Македонија ги исполнуваат условите и дали може да ги донесеме да ни летуваат и гостуваат во Охрид и во Македонија. Значи, за барањата
и затоа првичните впечатоци кои што ги остави нашиот град. Се надеваме ќе чуеме нешто подоцна во некој од информативните блокови на регионалната ОДВА телевизија. Ти благодарам ли сте уште еднаш. Ние продолжуваме понатака. Големата торжествена струшка литија е ордијата со чесните мошти на светиот великомаченик Георги и неговата чудотворна икона и оваа година ќе ја благослови Струга и целата наша татковина. Традиционално и овој пат во храмот на великомаченикот во Струга на 7 мај. Со почеток во 16 часот ќе биде одслужена вечерната богослужба, после што ќе следи и молитвената литија. Регионалната ОДВА телевизија и годинава ќе врши директен пренос од струшката литија. Се е подготвено за големата трожествена струшка литија Еордија со чесните мошти на светиот великомаченик Георги и со чудотворната икона, со која и оваа година ќе се благослови Струга. На литијата ќе предходи церемонијално полициско возило кое што на својствен начин ќе го одбележи чествувањето на свети великомаченик Георги како покровител на полициските безбедносни сили кои без оглед на нивната национална и верска припадност секогаш се тука да го чуваат мирот и безбедноста на сите граѓани во нашата држава. Помеѓу возилото и литијата ќе дефилира конјаник обличен во римска трибунска воена облека, која што е изработена од автентични материјали и е верна копија на оригиналните војни оклупи од тоа време, дело на познат италијански експерт за историјата на древната Римска империја. Конјаникот кој што во раката ќе држи палмова гранка како симбол на мирот, ќе има улога на посебен редар и најавувач на процесијата. Начело на самата литија ќе биде член од Бегорското братство кој што ќе убие клепалото, потоа носачи на крстови, рипиди, знамиња, псалтите и братството на Бегорскиот манастир, оркестарот на град Скопје, чудотворната икона на Свети Георги и Победоносец, сестринствата од манастирите во Рајчица и Пречиста, свештенството на Дебарско-Кичевската епархија, митрополитот Тимотеј и други митрополити и најпосле најголемата светиња, моштите на светиот во раскош украсениот епитаф. Оваа година моштите на светиот победоносец Георги, покрај тоа што ќе бидат носени од страна на видни струшки граѓани, ќе бидат придружувани и чувани од четворица капетани од семенската гарда на Бегорскиот манастир, облечени во традиционална мијачка носија, со семенски ќостек на градите од кој што е представен ликот на свети Јован Крстител. Со цел да се запази редот на литијата, оние што нема да можат да се вклучат во самата литија заради мноштвото народ, пожелно е да му оддадат достојна почит на светиот, стоејќи на обете страни на улицата и поздравувајќи ги моштите со фрлање на цвеќе, бидејќи тоа е еден одличен начин достоинствено да се пречекаат моштите и така да се стекне благословот на свети Георги. Регионалната телевизија О2 и годинава ќе врши директен пренос од струшката литија. Со неколку истрели од огнено оружје, денеска предпладне смртно е застрелан градоначалникот на општина Боговиње Хазби Едризи. Осомничениот Јани Абази се самоубил. Според неофицијални информации, градоначалникот Едризи пред 2 месеци го отпуштил од работа 53-годишниот Абази и се предпоставува дека ова е причината за убиството. Околу 10 часот и 40 минути денес во Боговиње е убиен градоначалникот на општината Хазби Едризи. Според соопштението на јавното обвинителство на Република Македонија, првичните информации говорат дека осомничениот го паркирал своето возило во непосредна близина на општина Боговиње и се упатил кон Бурекџилницата од спротивната страна, каде во тој момент седел градоначалникот на општината. По кратка расправија со градоначалникот, осомничениот испукал неколку куршуми со огнено оружје. По настанот, осомничениот инаку поранешен вработен во општина Боговиње се упатил кон својот дом, каде се обидел да си го одземе животот. Градоначалникот со возило е префрлен во Тетовската болница, каде била констатирана смрт, додека осумничениот поради сериозноста на повредите е пренесен на Карел во Скопје, каде им подлегнал на повредите. Надлежен обвинител издаде наредба за обдукција на телото на починатото лице, наредба за собирање на траги и доказен материјал од местото на настанот, како и наредба за криминалистичко-техничко вештачење. Според неофицијални информации, градоначалникот Едризи пред 2 месеци го отпуштил од работа 53-годишниот Абази и се предпоставува дека ова е причината за убиството. Ини
Иницијативата за заедничка Македонија денес одржа панел дискусија на тема случувањето во собранието на 27 април. На 27 април во собранието се случи најголемата државна навреда. Се пееше албанската химна и без доволен број на пратеници се избра спикер. Ова го истакна професорката Иванка Додовска на денешната панел дискусија организирана од страна на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија на тема случувањето во собранието на 27 април. Тие во процедура противзаконски, противуставно, без доволен број на пратеници, чинам 58 или 59 пратеника, се собра ударнички, насилно, класично, црвено, буржуаски, истиот брутален начин го направија големото злостарство против Република Македонија. Во сериозна држава, каде што сериозно владеат устав и закон, и каде што правдата е еднаква за сите, тоа е кривично дело со доживотна казна затвор. Додовска нагласи дека за неа Талат Џафери и понатака е обичен пратеник, а не председател на собранието. СДС ке сноси одговорност за злоделата врз Македонија. Ова нема да им помине, истакна денеска од ВМРО-ДПМН на пресконференција. Пристигнуваат фактурите од антидржавното и предавничко несување на СДС и нивниот председател Зоран Заев. Талат Џафери најави дека ќе го официализира албанскиот јазик на целата територија, а собранието на Република Македонија ќе биде третиот парламент во регионот каде што сениците ќе се водат на албански јазик, истакна денеска на пресконференција Драган Данев од ВМРО-ДПМН. Ваквите најави на Талат Џафери, како што изјави Данев, доаѓаат од како 4 дена неговиот партнер Зоран Заев молчи околу постелувањето на знамења на Република Албанија во кабинетот кој треба да му припаѓа на председателот на македонското собрание. Ова е само потврда дека отпочне реализацијата на тиранската платформа. Ова само ја потврдува оправданоста на револтот и незадоволството на народот, истакна Данев и нагласи дека ваквото однесување на Зоран Заев е целосно неприфатливо. Иванов да постапи уставно, ВМРО-ДПМН е да биде конструктивна опозиција. Необходно е во периодот што предстои максимална одговорност од сите за да се овозможи формирањето на новата влада, што е врвен државен интерес, се вели во сообщението на СДСМ. Во продолжение на сообщението се вели: на граѓаните им е потребна стабилност, потребен им е квалитетен живот и перспективи што ќе им ги отворат евроинтеграциите, а тоа ќе го возможи новата реформска влада. Ова е важно за сите граѓани, независно од нивната политичка, етничка или било каква друга припадност. Парламентарното мнозинство ќе реализира својата обврска пред граѓаните да ја формира новата влада, која што ќе ги реализира потребните реформи во граѓански и државен интерес. Парламентарното мнозинство е подготвено да работи во интерес и за доброто на сите граѓани. Но пред се, без одложување, мора да биде овозможено да ја формира новата влада. Тоа ќе се случи. Повикуваме сите да се вклучат во демократските процеси што носат живот и напредок, се додава во сообщението на СДСМ. Во Дневников повторно се враќаме на локални теми. Успешно реализиран 46-тиот општински надпревар по прва помош на 7 пунктови низ градот, 13 екипи поделени во категорија подмладок и младина, ги покажаа стекнатите знаења и техники за окажување на прва помош. На крајот, како најуспешна, се покажа екипата на гимназија и се стекна со право на учество на државниот надпревар по прва помош. Во категорија подмладок, првото место го освои екипата на Основното училиште Христо Озонов. Екипата на Обштинското средно училиште Свети Климент Охридски се покажа како најуспешна во укажување на прва помош на 46-тиот обштински надпревар по прва помош, кој во организација на Црвен крст Охрид се одржа во Охрид. Во конкуренција од 13 екипи во категорија подмладок и младина, гимназијалците го освоија првото место, а со тоа обезбедија и учество на државниот надпревар по прва помош. Прекрасно е што толку голем број на ученици секоја година, значи само за овој ден обучуваме и веќе ги знаат начините и техниките како правилно да укажат прва помош. Многу битен сегмент од животот на секој човек, насекаде во светот, првата помош е работа, техника која што масовно, јавно ја знаат и ја учат сите
сите жители, сите живи луѓе, затоа што несреките се случуваат на секаде, и во домовите, и на улица, и во школите, и во на работните места. Така да многу е битно секој да знае правилно да укаже прва помош, за да помогне на или да си само помогне, или да помогне на оној на кој што му е потребна помош. Главната цел на надпреварот е што поголем број на деца научат како се укажува прва помош, а воено и ги научат моралните, хумани и етички вредности кои ги практикуваат Црвениот крст. Секако дека го наметнуваме и такмичарскиот дух, надпреварувачкиот дух, но не ни е приоритет која екипа ќе победи, секако дека децата се надпреваруваат меѓу себе, и не ни е приоритет учеството на државниот надпревар да завземеме некое високо место. Битно е и она што е наша задача и цел, да што повеќе луѓе, особено млади, обучиме за правилно укажување прва помош. Сите оние вештини и знаење што ќе ги стекнат, многу им се корисни понатака во животот, а секако потврдите сертификатите кои што ги добиваат од нас по завршената обука, користат на секаде во светот, се признаени и користат за уписи и за секакви работи кои што се потребни во врска со школувањето на тие деца. Присутните наши сограѓани имаа можност да видат и научат како правилно се укажува прва помош и да добијат бесплатни совети од инструкторите за прва помош, но и да ја покажат својата хуманост со купување на влезници за детскиот музички фестивал «Фолклорна бајка», кој е со хуманитарен карактер, или да го набават изданието «Мојот живот после изгубен живот», дневникот на Матиловска. Подигнување на сообраќајно-техничката култура кај младите, запознавање со сообраќајните правила и прописи и подобрување на безбедноста на сообраќајот беше целта на одржаниот надпревар Детски семафор 2017. Председателот на Обштинскиот совет за безбедност Стефан Димовски истакна дека ова е најдобриот начин за едукација на најмладите учесници во сообраќајот. Учениците имаат изворени знања во делот на познавањето на сообраќајните правила и прописи, покажуваат резултатите од одржаниот надпревар Детски семафор 2017. Надпреварот во кој беа вклучени сите ученици од основните училишта во Охрид опфати полагање на сообраќајни тестови и практичен дел, вешто возење на велосипед на полигонот на Кеј Македонија. Генерално, оваа манифестација е насочена кон најмладите. Тие се всушност нашата иднина и тие се оние кои што своите познавања од делот на сообраќај ќе мора да ги имаат многу повеќе него што сме ги имале ние сите досега. Во таа насока ние се вложуваме во нивното знаење, ги унапредуваме нивните знаења и познавања, а целта е да бидат можне совесни и одговорни во нивното учество во сообраќајот, пред се како возачи на велосипед, но и како пешаци и понатака, генерално да ги познаваат сообраќајните правила и прописи. Димовски истакна дека фокусирани се на најмладата популација, сметајќи дека ова е најдобриот начин да се предонесе во подигнување на степенот на безбедност кај сите ученици. Ова е најдобриот начин да придонесеме во подигнувањето на степенот на безбедносна култура кај сите ученици, кај најмладите. На тој начин ние инвестираме во нивната иднина и во делот на почитувањето на сообраќајните правила и прописи. Тоа е основниот лајтмотив во кој што ние се раководиме, да им укажеме на најмладите дека колку повеќе ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, толку се побезбедни, толку е зголемена нивната безбедност и на тој начин придонесуваат и за безбедноста на сите останати учесници во сообраќајот. Инаку на надпреварот учествува околу 50 на деца од основните училишта. Истиот традиционално се реализира во соработка со локалната самоуправа, Министерството за образование и наука и Министерството за внатрешни работи. Македонскиот каратист Берат Јакупи го освои сребрениот медал во Европското првенство во карате што се одржува во Каджаили, Турција. А актуелниот пак NBA шампион Кливленд сигурно чекори кон одбраната на титулата откако Нокеска го совлада Торонто.
Македонскиот каратист Берат Јакупи денес во финалето загуби од домашниот преварувач и досегашен европски шампион Акта Шугур по судиското гласање, откако борбата заврши 0:0. Претходно на Европското првенство Јована Георгиева на Македонија и го донесе бронзениот медал во категоријата до 55 килограми. Македонската каратистка во клучниот меч за бронзата беше подобра од Емили Туј од Франција. Мечот заврши 1:1, но Георгиева прво освои поен и затоа стигна до медалот. Во дневникот на О2 следува временската прогноза. Времето во Македонија денеска сончево со умерена облачност и со умерен до засилен северозападен ветер, кој што ќе биде поизразен дош по Вардарието. Температурата се движи од 15 до 27 степени. Метеоролозите најавуваат период на променливо и нестабилно време во попладневните часови со локален пороен дожд и грмеж. Во недела ќе преовладува нестабилно време на повеќе места, особено на северот и истокот од земјава. Пооблачно и ветровито со северен ветер ќе биде во понеделник и вторник, кога под влијание на нов влажен бран врнежи и дожд се очекуваат во поголемиот дел од земјава. Почитувани на регионалната телевизија О2, го следевте првото саботно издание на Дневникот, централниот дневник на О2 телевизија во 20 часот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.